Ова обично сите рибари што досега биле мои гости и кои ловеле на Тиквешко езеро, ловат баш, спомнуваат тој некој манастир и некое потопено село. Веројатно е тоа некој дел од езерото кај што има најмногу риба. Па, рибата е, уствари, над манастирот горе, во поплиткото. И само таму брка риба. Иначе во длабочините доле кај овај има најкрупните сомови се кај браната, али тука не може да се извадат. Има гњурци што тврдат дека има по 300, 400 кила што лежат доле. Сомови. Да. Имате ли сознание за некој поголем уловен сом од вашите? Па поголем, до сега од овие не сум слушнал, а има многу извадено, лично мене и на мојот колега од Битола, Кочо, што идеме заедно, ни има кинето, исто и Шпире беше со нас, еден колега, 150 кила најмалце беше, три пати не кинеше и не успеавме да го извадиме. Тоа, иначе, имаме освоено 89-та година прво место во сега бивша Југославија. Тоа организираше ЗОВ, списанието. Имаше извадено од Пожаревац 80 кила, ние чекавме крајот на годината така, па да пријавиме. Со 91 кило освоивме прво место во Југославија. Може би ова е тоа признание. Една златна плакета. Еве, може да се види златната плакета. Само момент, веројатно нашиот камерман. Еве, тоа е тоа. Во меѓувреме да чуеме кој се јавува. Ало? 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 Повелете. Ќе ве молам на телефон Трајковски Тони. Повели, Тони. Исто ние сме добри страсни рибари. Да. Па би го замолил другарот да ни каже, пошто ние сме на бела риба поише, идеме, мислам, со другарчињата натаму, наму во бела риба. А господинот, пошто на Тиквешко езеро е забранета црната риба, се фаќа на самици, на струго и на едно на друго, а 130 кила риба да се извади на трска, тоа до сега, мислам, у Америка го нема. Го има кај нас. А кај вас? Да. А на што го има Во Македонија. Тоа? Молим? На што го има? На орша. На орша? Да ви кажам нешто. Тоа риба на орша? Да. Е, тоа треба стварно да се запише во Гинисова книга. Вака. Тоа никој не веруваше, али на Тиквешко езеро, еден наш сомџија, исто скопјанец. Да? Не знам дали треба име да го спомнам. Кој е по име, ќе ве молам? Црвениот го викат. Црвениот. Извади 70 килограми сом, Да. Пред чуварите и пред милиција им докажа дека може да се извади сом на орша. Па Црвениот е, мислам, Црвениот е скопјанец, извинете. Да, он е родом од Кавадарци, а иначе ако во не гледа Скопје. Црвениот би можел да се јави па да ги убеди некои вакви недоверливи гледачи дека навистина може да се улови сом на трска. Јас ќе ве замолам само уште едно прашање за господинот, ако може. Да, може. Повелете. Е, на пример, кога доаѓа милиција, зашто ја почесто идам на Тиквешко, со кугли пуштам, милицајците пуштаат кугли. Да. И кога ќе фатат кантите со струго и со едно со друго. Тука има преку 400, 500 струга. Така ли? 400, 500 струга? Да, мислам на една линија пуштено. Па они што ќе најдат? Значи, поминува со кугла да ги собираат. И на времето, ја ќе ве молам, ако сакате да прашате во полициската станица во Кавадарци, ќе ви објаснат дека у една недела, мислам, за два дена, за време на викендот, собираат преку 10, 15 илјади јадици. Тачно е тоа. Тачно ли е тоа? И мрежи тачно собираат. Е, тачно. Да. А на трска, ја до сега ќе ве молам да ве упишат у Гинисова книга од 120 кила сом, ако се извадија. Јас се извинувам, мислам, може не е вака реално едно друго, али. Еве ви кажав пример ја, изваден е 70 кила сом пред милиција и пред чуварите што го чуваат езерото. 60 конец, ја не знам, баба ми Славка да ја турев, не може да извадам на 60 конец. Па дојдете со нас, ќе видите како се вадат. Добро, фала. Еве, имате и официјална покана од нашиот денешен гостин. Е, да. Ви благодарам што се јавивте. Да отстапиме место и на други гледачи. Еве, веќе имаме друг гледач на линија. Ало? Ало? Повелете, кој се јавува, да? Добро вечер. Добро вечер, повелете. Царски Димитар на телефон. Повелете, Димитар. Јас би го прашал другарот кој е шампион на бивша Југославија во тежина при вадење на сом. Па за 89-та година ние бевме. Ја и мојот колега, сега више не сме се. Кој е тој колега, да го чуеме името негово? Па, Владимир Кузмановски. А дали он беше мајсторот или вие? Па еден не може да извади сом. Значи, сом најмалце двајца го вадат. Иначе мајстор еден не може да биде. Оти јас прочитав дека во Зофли беше или во Да. кое списание? Да. Пишуваше Владимир Кузмановски. Да. Така ли е? Така е, така е. Тој ми беше колега, али ви кажувам ја, сом не може еден да вади. Точно, меѓутоа еден мора да е мајстор. Мајстор, малце е неугодно кога се разидовме ние од прошла година, да прашате тамо кај што живееме, ќе видите кој е правиот мајстор. Колку сум донел ја, колку он. Не бидете вие оптеретени со тоа што сте се разишле во Добро, Да, ние, да, не, ние нема исто проблем, така, нема еве, проблем. овде стои официјално признание, Да. исто така од ЗОФ, ако може камерата го Да. покаже, меѓутоа еве уште еднаш. И ова ни е заедничка Така заслуга да, нас. така да, веројатно, мислам, значи Што пишува нешто. таму, не можам да прочитам. Пишува ЗОФ и пишува плакета Улов сезона. Зова, улов година 89. 89. Имиња не пишува, нели? Не, не. Имиња не пишува, меѓутоа не верувам Не дека пишува. Владимир му ја позајмил плакетата на гостинот. Нормално. Јас ви благодарам на јавувањето. Еве, имам исто објавено во Вечер, ја, дека имаше некои фалења од тој бивши колега мој, дека сомови вадел ова, и мене ме викна во Вечер и дадов тамо, без помошник не се лови. Да. Зашто сам не може да извади толкав сом. Добро, ако го видите да го поздравите многу. Нема проблем. Јас Ајде, ви пријатно. благодарам што Пријатно. се јавивте, пријатно. Одамна немало вакви јавувања во семејниот магазин во Рибарските муабети, веќе ова наликува на она, знаете, кисело грозје. Да чуеме кој се јавува. Ало? Добро вечер. Повелете, кој се јавува? Ми е еден ваш гледач и исто така рибар. Да? Па би сакал да го прашам гостинот едно прашање. Да, повелете. Дали би сакал да ја објасни техниката на поставување струкови во Кавадарци на Тиквешко езеро и дали има слушнато за еден рибар од Скопје? Иначе тој е камерман во телевизија, Владо мислам се вика. Иначе он важи за главен шампион за сомови, еден со брада. Он има ставено мамка кокошка за сом. Благодарам. Кокошка никогаш не сме поставале додека идевме заедно, иначе ми беше колега, сега не идеме заедно. Пред една година се разидовме, он си иде со едно друштво, ја идам со друго друштво. Па можам да кажам лани јас дека ставаа тачно кокошки, али ние никогаш не сме ставале кокошки. Исклучиво риба, пијавица, црв и си имавме свој мамец. Што не го Да го кажувам. чуеме уште овој гледач и ова нека биде и последниот гледач на режијата и се обраќам, затоа што навистина немаме повеќе време. Ало? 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 Да. Овде е Јордан. Јордан, кажи, Јордан. Јордан се јави да си го чуе гласот на телевизија и толку. Господине Јосифовски, јас ви благодарам, некако времето многу брзо ни одмина. Да, Ќе имаме ли време да го слушнеме уште овој гледач? Ајде да го слушнеме, ево од режијата ни кажуваат. Ало? Ало? Повелете, кој се јавува? Ацо Саневски овдека. Повелете. Паник на вашиот гост. Прво ве поздравувам и вас и емисијата и гостинот. Благодарам. И му пожелувам на рибарот следната рибарска година успешна и се надевам дека ќе ме стави и мене у тимот, иако чекам ред 5-6 години да дојдам со него да пецам. На пролет прв си. Е, добро. Ацо, биди поздравен, ќе се видиме. Пријатно. Јас ми останува уште да ви се заблагодарам. Мислам дека ќе требаше да го продолжиме терминов, меѓутоа не сме во можност, за 5 минути треба да започнат А1 вестите. Уште еднаш ви благодарам за присуството во емисијата и ќе се видиме некоја наредна прилика со некој нов капиталец. На пролет сигурно ќе На пролет сигурно. А ова е некако и крајот на семејниот магазин. Вас, почитувани гледачи, ви посакувам пријатна вечер со програмата на А1 телевизија. Ќе се видиме наредната сабота во истиот термин.